Косово внимателно ги следи случувањата со радикалните исламисти во Сирија и дава максимални напори за нивно детектирање. Ова го вели министерот за надворешни работи Хашим Тачи, кој е во посета на Македонија. Косово е во постојана комуникација со останатите земји во регионот, се со цел да не се загрози стабилноста. Косово представува добар пример на активности и на делување против овие екстремистички групи. Се разбира, не можеме да останеме имуни на ваквите настани, на ваквиот опасен феномен. Како и да е, имаме воспоставено добра регионална соработка во насока на сузбивање на овие групи, ке проложиме со тие напри. Македонија и Косово имаат одлична економска и политичка соработка и двете земји се залагаат за нивно интегрирање во НАТО и Европската унија. Таче побара да се спроведе Охридскиот рамковен договор во интерес на мирот и стабилноста. Косово и Македонија имаат одлични билатерални односи, имаме отворен политички диалог, работиме на неколку полиња паралелно. Едното е заедничките инфраструктурни проекти и прекуграничната соработка, кои се прилично значајни и од аспект на билатерална соработка и од аспект на нашите заеднички европски амбиции. Косово се сојуним да визија некоја да... Целта на Косово е зачленување во НАТО и во Европската унија. Токму заради тоа Косово дава голема поддршка на напорите на Македонија во насока на нејзината евроатланска интеграција. Заради тоа давам исто така поддршка на изнаоѓање на решение околу спорот меѓу Македонија и Грција. Како модел за постигнување на договор може да служи и напорите кои што ги прават Приштина и Белград за постигнување на таков договор треба едноставно да старите спорови да се оставаат во минатото и да се гледа кон заедничката иднина. Во првата половина на оваа година предвидено е да се одржи заедничка владина седница на која ќе се разговара за унапредување на соработката во образованието, економијата и инфраструктурата. Се очекува наскоро границата на овие две земји да се минува само со лична карта. Таче денеска се сетна со претседателот Јорги Иванов и премиерот Никола Груевски.